спремив дезерт. Пробај го овој прекрасен колач со чоколадо, карамела, маргарин, пченкарен сируп, декориран со прекрасни гумени бомбони и шлаг. Колачот ти е ужас. Сигурно има пола кило шеќер во него. А, не. Овде пишува дека нема ни зрнце шеќер. Сѐ е со засладувачи кои не дебелеат. Аспартанче, гликозен сируп. Ќе бидеш слаб манекен, како мене. Јаболко? О, шит. Јаболко на ден сериозно го нарушува здравјето на смртта. Шеќерот во нашите тела, наречен глукоза, е фундаментално гориво за нашето тело и мозок. Глукозата ја добиваме од јаглехидратите и затоа е многу битен типот на храна преку која го внесуваме. Во последните 20 години почнавме да конзумираме многу повеќе шеќер отколку што нашите тела можат да преработат. Поради начинот на конзервирање, буквално секој индустриски производ има додаток на шеќер, што доведува до најголемата епидемија на денешницата – дебелината. Нашите стари, за внесување на потребните шеќери и јаглехидрати, користеле маџун. Со него се готвеле слатките и колачите. Модерната наука го докажа овој начин на исхрана како исклучително здрав. Во тиквешијата, домаќинките чуваат маџун стари по дваесетина години. Со годините се згуснува и се претвора во чист гроздов слад. За гроздовиот сок се вели дека е хранлив како и мајчиното млеко. Изобилува со минерали, витамини, енергетски субстанци, танини, флавоноиди. Токму поради тоа, маџунот претставува вистинска ризница на неопходни хранливи состојки што ќе ви помогне да го зачувате и да го подобрите здравјето. Познат е и како лек за закрепнување на црниот дроб од жолтица. Денес се наоѓаме во Централна Македонија, регион пребогат со рајски овошја. Смокви, грозје, бостан, дињи, калинки, сливи, кајсии, праски и грозје. Ух, овошјето го измив, кажувај сега што ќе ми подготвиш. Ќе ти подготвам пита од модри сливи, јаболки во фурна и најпознатата овошна салата на светот, Македонија. Почнуваме со што? Ајде, пита од модри сливи. Преполовуваме неколку модри сливи и ги вариме со малку вода. На штицата за месење истураме интегрално брашно и јајца, путер, сол, жолт шеќер и малку квасец, па сѐ заедно убаво се замесува. Една плитка тава се премачкува со путер и се посипува со малку брашно за тестото да не се залепи. Тестото рамномерно се распоредува во тавата за пита. Тестото е готово, однеси го во фрижидер да одмори 30 минути. Во меѓувреме, во мудрите сливи се става малку црвено вино вранец и маџун. Вариме додека да добие густина на мармалад. Сечкаме или мелеме бадеми, за да добиеме брашно од бадеми. Брашното од бадеми се става во сад во кој се додава една супена лажица кафеав шеќер и кафе. Го истураме мармаладот од модри сливи и се посипува со брашното од бадеми. Печеме сѐ додека не добие убава румена боја. Кој не чул, сега ќе чуе за најпознатата овошна салата на светот, салата Македонија. Сецкаме сезонско овошје: јаболка, модри сливи, бело и црно грозје, диња, праска и смокви. Сето овошје се полева со малку бело вино, се додава две лажици маџун, сосема малку вода и се лади во фрижидер најмалку 2 до 3 часа. Овошјето ќе ги испушти своите сокови во течноста и благо ќе ферментира, создавајќи прекрасен вкус. Оди одлично со топка домашен сладолед од ванила. Е, ова, драги мои, ова е нешто посебно. Овошје со маџун и бело вино. Навистина прекрасен специјалитет. Ете, те врати во детството. Гледаш како може вкусовите и мирисите да ти разбудат убави сеќавања. Храната може да биде и отров и лек, од вас зависи. Трпезата нека ви биде олтар во домот, а продуктите набавувајте ги во пребогатиот шпајз на Македонија.